Почитувани граѓани, почитувани медиуми. На претстојните претседателски и парламентарни избори, граѓаните имаат шанса да го изберат правецот на државата. ДПМНЕ нуди само назад, да бидеме повторно заглавени 11 години без никаков напредок. СДСМ е единствената опција која нуди надеж и продолжување на напредокот по вистинскиот пат. Иако патот до Европа е долг и тежок, тој е единствениот што може да донесе суштински позитивни промени во нашата земја и нејзина сигурна иднина. СДСМ иднината на државата ја гледа во Европската Унија како горда членка. Направивме сѐ што е можно тоа да се случи, додека опозицијската ДПМНЕ блокираше. Единствен начин за огромна трансформација на македонското општество е да станеме членка на Европската Унија. Тоа е можеби единствената шанса за функционален судски систем и целосно владеење на правото. Она што го нудат Мицкоски и ДПМНЕ заедно со Силјановска е да се откажеме од иднината. Даваат лажни ветувања кои никогаш нема да се остварат. Доволно е само да се погледне што се случи во Скопје. ДПМНЕ не донесе никаква позитивна промена, не донесе никаква реформа, само катастрофа. Ист е, почитувани, и примерот и со предлогот за претседателски кандидат на опозицијата во ликот на Давкова. ДПМНЕ не може да донесе никакви позитивни промени, затоа што единствената шанса за Македонија е членството во Европската Унија, а тие се против тоа. Со ДПМНЕ нема Европска Унија ниту за 100 години. Изборот пред граѓаните е јасен. Напред по европскиот пат на напредокот со СДСМ или назад во изолација со ДПМНЕ. Токму затоа граѓаните ќе ја дадат поддршката за кандидатот на СДСМ и коалицијата. Глас за СДСМ е глас за повисоки плати и пензии, повеќе инвестиции и европска иднина. Ви благодарам.